Ништо не се смени и нема никаков доказ, наведуваат од Белата куќа по потврдата на Федералното истражно биро дека била покрената истрага за можната соработка на членови на изборниот штаб на претседателот Доналд Трамп со Русија. Од Белата куќа е наведено дека и високи разузнавачки претставници под администрацијата на Барак Обама официјално потврдиле дека не постоел никаков доказ во врска со ова прашање. Претходно во Комитетот за разузнавачка дејност на Претставничкиот дом на Конгресот, директорот на FBI, Џејмс Коми, за прв пат официјално потврди дека таа служба ја испитува наводната руска вмешаност во американските претседателски избори, вклучувајќи и можната поврзаност на соработниците на претседателот Трамп со Москва. I have been authorized by the Department of Justice to confirm that the FBI, as part of our counterintelligence mission, is investigating the Russian government's efforts to interfere in the 2016 presidential election. And that includes investigating the nature of any links between individuals associated with the Trump campaign and the Russian government, and whether there was any coordination between the campaign and Russia's efforts. Коми додаде дека истрагата е многу комплексна и оти не може да каже кога таа би завршила. Тој исто така рече дека FBI и Министерството за правда немаат информации со кои би се подкрепиле обвинувањата од страна на претседателот Трамп дека бил шпиониран од поранешната администрација на претседателот Барак Обама. Според Коми, ниту еден поединец, па ни претседателот, не може да нареди шпионирање Американци, додавајќи дека судот дава одобрување за прислушување по строга процедура. Трамп предизвика многубројни реакции во почетокот на месецов со обвинувањето дека Обама наредил да бидат прислушувани неговите телефонски линии. Обама, преку неговиот портпарол, веднаш ги демантира ваквите наводи. Инаку, повеќето приврзаници на претседателот Доналд Трамп, кој учествуваше на митингот во Кентаки, велат дека се сомневаат оти директорот на FBI Џејмс Коми бил способен да спроведе независна истрага за можните врски меѓу претседателската кампања на Трамп и Москва.